Корупцијата и криминални сделки се главните карактеристики кои одбележаа работата на Агенцијата за филм во изминативе неколку години, вели филмската критичарка Сунчица Унеска, која додава дека ова е резултат на политичките конекции помеѓу дел од филмаџиите со претходната власт на СДСМ. Големата коруптивност, концентрирањето на моќта во мала група луѓе, многу незаконити постапки, многу голема дискриминација, многу фаворизирање на одредени продуцентски куќи, многу беззаконие, многу работи кои што се направени спротивно на закон. Тоа би било она што би го издвоила, кое што трае со години за жал. Нејзината реакција доаѓа по серијата прилози на ТВ Алфа кои ги разоткриваат сомнителните шеми во Агенцијата за филм, но и по последниот извештај на Министерството за култура, во кој се нотира судирни интереси, нелегално раздавање на народните пари, како и ред други криминални активности, за кои филмската критичарка Унеска вели дека не се изненадување. Таа додава дека во извештаите на други институции повеќе години наназад е нотирано криминалното работење на оваа агенција. Минатогодишниот, извештај на Државниот завод за ревизија, кој исто беше многу негативен, кој што го нарекуваше паушален, подмолен, срамен и не знам што, затоа што агенцијата работела неверојатно успешно и они сакале да ја дискредитираат. Истото се случува сега. Од страна на неколку челници од ДФРМ, кои што исто овој извештај го нарекоа дека е, не знам, со кои зборови, најлоши зборови, дека сака да ги дискредитира, дека е гробар на македонски филм и не знам што е навистина срамно и невидено. Таа е разочарана од правосудните органи, бидејќи не преземаат ништо, а особено од претходниот состав на собранието, за кој вели дека знаеле што се случува во Агенцијата за филм, но замижувале на криминалот. Истражувањата на ТВ Алфа обелоденија дека токму институцијата која треба да се грижи и да ја развива македонската филмска индустрија ја довело пред колапс. Според документите од Министерството за култура до кои дојдовме, само во 2022 Агенцијата за филм на конкурсите за финансирање филмски проекти од национален интерес распределила средства во износ од над 330 милиони денари, односно двојно повеќе од буџетот кој бил предвиден за филмска дејност. Со ова, тие го оштетили државниот буџет и го загрозиле производството на домашни филмови за едните 5 години.